Иван! А? Еј, ајде оди да гледаме едно видео. Што видео сега? Не знам, Марио ми прати едно видео, рече да го гледаме заедно. Марио? Аха. Кој Марио? Савоски? Да, бе, да. А, шо видео? Не знам, не знам шо е, те чекам да го гледаме заедно. Ајде да видиме. Ајде. Пуканки! Е, да, ти испука пуканки. Шо, what the, зашто е ваква глупо снимано? Не знам. Као вака што... Да пуштам? Океј. Ајде да песи. Е, те нема никој, ама. Дали го снимаш? Шо да веќе? Само што го уклучив, ама не снима цело време. Абе, па и ти чемоца? Го гледаш ли ти она? What the fuck? Ти гледаш топка? Да. Океј. Добро, некој се обесил на МТВ, шо? Ма како се обесил? Не може да се обеси, гледај кај стои. Да. Јажето вака нема да се нижа. Се клацка, добро не клацка кога си направил, шо? Добро, нема врска, ова е само... I don't think this is a laughing matter, као ако вистински човекот дека... Не, као малце е поголемо од што треба да биде и ти рачунај, еве, види. Чекај, да покажам со маус. А, еве ти од тука до тука, кој е волку голем човекот, тоа значи дека човекот е голем колку два спрата од МТВ. Не. Океј, добро. Ај, плей. А па толку е, шо? Да. Толку? Да, ама како летеше човекот? Човек има супер моќи. Ја, Ама не е Супермен. Пуканки си ми направил за 40 секунди, а сега треба... Пуштам од поново, ако не. А што е работа со, што е фората со? Не знам, видов и една Facebook страна за истово. Тоа некои кодови се, да. Не видам страната. Кодови чуда. Добро, што прави Марио, што е работа? Не знам, и тој е заинтригиран за нешто, разбираш? Пошто има као Facebook страна што е и Не знам, девојчето сум заинтригиран, добра беше. Е, па, јеби го, пиши коментар. Може и ќе откриеш. Девојче, доле ми пишеш податоци, многу си убава. Ма гледаш, несреќен си девојче. Пуканки? Да. Аха. Курва една. Дем си. Баш те бањав, каков да бидам? Што чекаш, со песок да се бањам? Па, со млеко можеш, пак ќе бидеш воден. Сам ти ја јебена Клеопатра, јеботе. Млечен ќе бидеш. Можам да бидам Александар Македонски, ама гледа, ова, ха? Што беше аферата со Александар Македонски и Клеопатра, нешто биле заедно? Имаше нешто такво. Или му била она мајка, нешто, Жена или кралица, нема друго. Да, текила и лимон. И сол. И сол. Сол, which? Сол имаме. Лимон имаме, носете текила и идете. Еве го, као цела Facebook страна е, гледај. Што е 1001? Значи од прва бројка утна. Што е 010100101010101 прашалник? Е, така. Кога гледаш, странава е посветена за разоткривање. А, и сајт има! А, Боже. И па видео, видео. Видео е. Кога гледаш, страна е посветена на разоткривање. Сите информации што ги дознаваме ќе бидат постирани тука, така да проверувајте редовно. Пошто као ја ви видов слики и има Отр. Отр. Дали ги знаеш тајните на отровите? Е, па има уште букви. А. Ровите, да. Не ќе да отровите. Чекај, ај тоа што беше бинарниот код? Копирај го, ископирај го. Е, пиши го на Google. Не бе на Google, пиши на Google, binary converter, нешто такво. А да пишеш ти што си пред fucking тастатура? Па, јас сум со пуканки направен со сол. Нај поврза ќе смрзнам. Binary to hex, binary to decimal. Па не, ни треба to ASCII. А, to ASCII, да, to ASCII ни треба. Да, текст. Да научиш нешто. СК. СК. Тоа ти е почеток на регистрација. Да, ама ова е као првата карика во цела Во цела шема. Теретана. Карики. Па не, ама као во Скопје скока типов, разбираш? Скока? Па го виде од МТВ, као такви Не скока, лебди. Постери има. Да, лебди, уствари. Да. Или виси, не знам, може. Ја бе, нели овој Македоничаров имаше така правено нешто. По некоја зграда идеше, како се викаше, Крис Енџел. Не па шо. Абе, може буквално. Знаеш, имаш уште нешто, ама као, ја толку не се разбирам во компјутер инжиниринг, што гледај сликава, ја ништо не разбирам од ова, помош. Еве уште нешто, сликите на страната се нумерирани, секој е различен број, века. Ништо бе, ова е вакво. Како изгледа кодот на страната. Која е поврзаноста? Е, па, ништо бе, ова. Чекај бе, слики има на страната. Овие што се подвлечени се патеките кај се наоѓаат сликите на серверот. Аха. Вајде, пошто малце е мутно и не гледам, ајде наочари немам стаено. Чекај, еве пак е мутно. Еве. А, добро. What? Извештај. What? Формулар за извештај. What? Класа димензионален. What? Статус? Не, што? Како е безбеден? Колектит. Добре, човекот се Господ го чува. Прекиот на Вардар потврдува слики. Што, вадени се од статии нешто? Па не знам од што се види како е сето мистериозно. А што е ова знаков со Доплеров ефект? Така се викаше, Доплеров ефект? Не знам, ама знаков го знам од поезија и се вика The Gyre, мислам. Што значи тоа? Па спирала. Што те води, не знам. Па не знам, The Gyre се викаше. Што е тоа? Па ова фактички самава спирала тој ја нарече Gyre. Нема као превод на зборот, туку таа спирала преку која што не знам, тој си А, он си ја крстил? Тој си ја крстил. Ние така со сестра ми као мали си измислувавме зборови. Уште ги памтиме и ги користиме. Пази како се страва горе. Кој стритна човекот што Ама не, тоа е за сликите, таков го најдов линкот. А што се бројките? Секој е различен број. Е, па еве сликите, на сликите, секој е кај се нумерирани? Е, па, чекај, вака. Е, тука ми се наоѓа. Е, па тоа е вајда онаа сликава што ми беше отворена се. Мене ми ова многу збунувачко и многу страшно, пошто има човек што fucking лебди од МТВ. И многу ме интересира шо е. Седум. Еве го. Ау, да, како букви се. Е, па затоа некој го направил ова пред тебе, разбираш, и еве ги бројките што се. А! Овие се бројките за сите слики што се на страна, гледаш? Добре. Секој е различен број, која е поврзаноста, вика? Се два. Бе, еве ги, бе, ги пишува, ја џабе го правев да исто времето, еве го тука. Е, па затоа човек што... А. Еве ти го тука, 7, 12. Да, да, да. И што со ова сега? Лото бројки. Нека проба некој, нека ги уплати овие, може се добитни, добитна комбинација. Могуче се лото бројки. Друго, дај друго што има? Да, лото бројките кои што човекот што лебди на МТВ ги изиграл. Може би ги добил и затоа лебди. Као пошто е многу среќен, не нешто. Чекај, чекај, најново еден член од групата. Стои, кај сум? Кај сум? Еден член од групата. Посебно дека ако пишеш човекот што лебди горе во адресата ти дава, а, е, па тоа е претходно. Дава страна со А, ние уствари наназад идеме од откритијава. Да. Добро, ова е окей, нивното лого што е многу добро. Дали ги знаеш тајните на О? Е, па, чекај. Ама сега се откри новата буква. А, ОТР. ОТР? Па не знам дали е кирилица или латиница, ама вајда кирилица. Дали ги знаеш тајните на ОТ? Не може да. Еве го, The Gyre, гира. Англиски, па пишу символот на кластерите. Некој спомна дека позадината на страната е аски цртеж со, не знам. Аски цртеж со лице, значи, да, окей, ние до таму сами го откривме. Да, ма гледај, има одбројување. Off the record. А? Тоа се ОТР. Ваѓа. А? Доле во една објава пишува бинарна конверзија ексе, што значи дека можеби тоа е програмот преку кој се врши комуникацијата. Исто така таквите програми работат преку канали, а доле во објавите се наведени канали. Ма јас не знам што е ова! Еве ги сликите. Е, СК, тоа го добивме СК од бинарно. Еве го, да, истото, преведено од бинарен на латиница, значи СК. А, бе, ова се. Од друга страна, на втората слика на првиот постер белиот, илустрацијата ме потсеќа на Дантес Инферно шема, што имам видено некаде одамна, така да символот може да е нешто као пекол. Е, овие се сликите. Еве ова што леби. Ама гледај, имаат QR кодови сликиве. Е, па, не знам. Постери, бе, фактички, не сликиве. Може треба да се скенираат. Да, сигурно. Баш ме интересира кон што би водело. Е, па вака. Не требаше таму да летнеме. Ве предизвикувам сите кои што сте заинтересирани за ова, ќе оставам линк во дескрипшн од оваа страна. Ајде заедно да откриеме што е ова. Од странава и секој Тотално ми игнорира. И секој што е заинтересиран, нека проба да дознае што е ова, пошто мене многу ме интересира, а не можам да сфатам што е работава со ова, ама гледам дека и други луѓе се заинтересирани за ова и пробуваат да откријат што е работава. И до кога е рокот на откривање? Па, мислам уште шест, не, одбројување имаше на самава страна, 5 дена. Уште 5 дена. Пишете доле у коментари било какви работи кои што ќе ги откриете. Многу би ме интересирало што размислувате вие, затоа што сакам да да откриеме што се работи, што е работа за ова, пошто е многу интересно, као, конечно нешто вакво се дешава, прекина кликаш на тоа. Мислев дека имам светна нешто, мислев се клика. Не си го селектирала тоа све. Не, гледаш само е. Е, добро да го направиле да гличува такво. Кики, HTML, као, возможно е. Интересно е. Тоа е, ви благодарам многу што гледавте ова видео. Ја идам да се облакам за да не настинам. Кики, друг пат вака си ме да ме почекаш да се облечам пред да снимаме. Извини, интересно беше и нестрпливо бе. Ве очекувам у коментари. Се гледаме за брзо, другари. Чао, чао.